до 2025 година. Се очекува, значи, за следните, колку му доаѓа, 17 години, грозјето, односно повардарскиот регион, кој е најпогоден од климатските промени, производството на грозје да опадне за 70%, а производството на домати да опадне исто за голем број. Климатските промени воопшто во Македонија, мислам дека и самите земјоделци не се свесни колку последици, акутни последици носат, кои понатака ќе прераснат веќе во целосна промена на климатските околности. Што се случувало до сега на планот на климатските промени, мислам, со какви проблеми и со какви искуства се сретнале македонските земјоделци? Вака, еве, од 2000 година во Македонија е зголемен бројот на пожари. Конкретно мислам дека штетата преминува 50 милиони долари во штета од пожари и од поплави во Македонија од 2000 година, значи над 40.000 хектари на шуми се изгорени од тогаш. Температурите во Македонија се пораснати. До 2100 година се предвидува дека во Македонија ќе пораснат за цели 6,5 целзиусови степени. Тоа значи исчезнување на пасиштата на Бистра, на Јабланица, на другите поголеми планини во Македонија. Значи температурата расне и дури имаше некои истражувања дека во јужните делови од Македонија во летно време се чувствува и субсахарска клима. Нашиот проект кој го спроведува Милијо Контакт Македонија, проектот на USAID за општински стратегии за климатски промени е 2-годишна иницијатива финансирана од USAID, каде не е само земјоделците, туку воопшто сите општински чинители, општините кои се најпогодени во Македонија од климатските промени, да се подготват како да се справат, најпрвин да се соочат со фактот дека климатските промени се случуваат на секојдневно, и потоа да се соочат со климатските промени, да се изградат капацитети кои ќе можат да помогнат да се превенираат, бидејќи не можат да се спречат климатските промени, но да се адаптираме кон тие климатски промени.